Почитувани граѓани, почитувани новинари, сега е клучен момент. Борбата за правда што ја водиме две години, кога изградивме независни институции кои силно се борат против криминалот, да го зададе конечниот удар на неправдата, на криминалците, на нечесните. Последното објавено видео од италијанскиот медиум во ниеден момент не укажува на било каква мешаност на премиерот Зоран Заев во случајот рекет, туку сосема спротивното. Од снимките е повеќе јасно дека премиерот Заев ниту директно, ниту индиректно не е вмешан во овој случај, но станува јасно дека една цел на овие снимки е токму тој да се дискредитира. Премиерот Зоран Заев го пријави случајот и се бори за правда, создавајќи независни институции кои вистински се борат против криминалот и корупцијата. Сега надлежните институции мора да ја забрзаат истрагата за актуелниот случај рекет, да ги лоцираат нарачателите, извршителите и помагателите. Граѓаните заслужија правда и правда мора да има. Секој да одговара, од прв до последен, за кого ќе се утврди било каква поврзаност, вклучително и тајкуните создадени од режимот на Никола Груевски. Било какви сценарија за спас на криминалците од затвор нема да успее. Ние сме тие кои се бориме за правда. Градиме институции кои се борат против криминалот и корупцијата во интерес на граѓаните. Ние сме тие кои повикуваме случајот да се расчисти до крај и секој да одговара, а премиерот Заев го пријави овој случај во надлежните институции. Тајкуните создадени од режимот на Никола Груевски, прегнати со Христијан Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ, прават сѐ да ја срушат правната држава, да не се донесе законот за јавното обвинителство, да се загрозат евроинтеграциите на земјата и да се спасат од одговорност. Лицата кои се појавуваат на снимките се блиски на ВМРО-ДПМНЕ, исто како и лицата кои ги објавуваат во странските медиуми. Тоа се шемите на Никола Груевски. Затоа Мицковски, наместо да се крие, да одговори на прашањата. Со кои две лица, кои се гледаат на објавените снимки, се има сретнато? Дали и што примил на рака? Дали со авторот на текстовите се сретнал во Будимпешта и што му дал? Институциите мора брзо да делуваат за целосно расчистување до крај, за сите кои се инволвирани во овој случај да понесат одговорност. Но тоа значи одговорност и за тајкуните на режимот за кои се отворени предмети во специјалното јавно обвинителство и кои се појавуваат на овие снимки. Сите предмети, од Империја, Талир, до Титаник и Тревник, сите мора да бидат расветлени и секој што се огрешил да поднесе одговорност. Ви благодарам.